Почитувани, во Македонија очигледно постојат две реалности. Онаа вистинската и тешка за граѓаните и онаа лажната на власта. Додека светот ја опишува Македонија како земја во која што најмизерно се живее и каде процентот на невработено ни и сиромаштија е огромен и е во постојан пораст, а цените постојано растат, Груевски и власта прават се за да витоперат реалноста. Власта оди дотаму што својата лажна слика ја гради врз грбот на најсиромашните и најзагрозените. Со постојано усложнување на критериумите, власта се обидува вештачки да ја намали бројката на приматели на социјална помош, исто како што вештачки ја го намалува бројот на невработени. Само во период јуни, ноември, октомври 2011 година, на еден или на друг начин, власта избришала 47.000 невработени. Бројките се подеднакво алармантни и кај социјалните случаи. Во 2007 година имало 68.000 корисници на социјална помош. А денес тие се само 38.000. За три години власта вештачки го намалила бројот на корисници на социјална помош за 50%. Владата на Груевски е бескрупулозна и нехумана. За власта не е важно како овие лица ќе преживеат со 2000 денари. Преку банални причини бара начин како и тие пари да им ги одземе на граѓаните. На оние што им е најпотребна, укината им е социјалната помош, само затоа што преку собирање на пластични шишиња или старо железо добиле 50 или 100 денари за парче леп. Или пак последниот случај, каде на цело семејство им е укината социјалната помош, затоа што испратиле рецепт за готвење во една емисија. Очигледно е дека владата заради своите штетни економски политики нема пари, па крати онаму каде што е најтенко. Недозволливо е во време кога власта троши по 4,5 милиони евра за триумфална порта или 10 милиони евра за споменик на Александар да ги остави граѓаните на питачки стап. Бараме конечно власта да се вразуми. Парите од буџетот се на сите граѓани и треба да се користат за нивните потреби, а не за мегаломанските фрустрации на премиерот.